Биволот Петко, кој живее во рекреативниот парк кај езерото Сантански во Делчево, е горд представник на италијанските биволи, раса која во Македонија е во исчезнување. Неговиот собственик Иван Соколов од Делчево на оваа локација чува 10% од расата биволи кои во Македонија седва 40-тина. За Македонија автохтоно животно и за жал, како што реков, заради негрижата или заради новите современи времења, современи ситуација во Македонија, биволот е начисто запуштен. На површина од 45 декари, веќе 15 години овде во природна средина живее мало животинско царство. Освен Петко и уште 3 биволи од неговата сорта, овде има повеќе видови ретки птици, ној, лама, арапски коњи и неколку видови риби и секако примероци од домашни животни. Старите рекле дека жива стока е жива рана, така да дека е тешко, но така јас наоѓам некаков душевен мир со кога се занимавам со животни, со тоа и инаку од комерцијален аспект морам да ви кажам дека е апсолутно неисплатливо. Иницијативата кои животни овде да се вдомат, Соколов ја добива од пријатели преку интернет. Јас имав пред неколку години еден од ветеринарните доктори во Делчево ми донесе еден јастреб кој што беше удрен од кола. Го чуваме подолго време, се рехабилитираше и на крајот го пуштив. И сега го гледам повеќе наврати надлитува тука. Грижата за животните е благородна и тие знаат да го препознаат вистинскиот пријател. Пуштени слободно покрај езерцето, животните уживаат заедно со посетителите. Животните се многу поискрени од луѓето. И во таа смисла тие препознаваат аурата на човекот. Речем, јас не сум имал до ден денеска, сум чувал живот, имав волк, волчицата комуницираше со мене без никаков проблем. Паркот кај езерото Сантански се наоѓа на стариот јагленокоп во Делчево, иако овој рекреационен парк по многу нешта е уникатно место за одмор и рекреација, со години од надлежните никој не пројавил интерес за поддршка овој парк да прерасне во своевиден современ рекреативен центар, а општината молчи за асфалтирањето на неколку стотина метри пристапен пат до атракцијата, која носи и по стотина гости за празници.